Почитувани гледачи, добро дојдовте во денешното актуел интервју посветено на COVID-19, односно корона кризата. Во оваа прилика ќе разговараме со директорката на клиниката во Битола. Ова инфективно одделение е регионален COVID центар. На почеток ме интересира околу бројките што се споменувани. Пред неколку дена министерот рече дека болницата е исполнет капацитетот. Вчера слушнавме дека има 20 слободни кревети. Значи да, пред неколку дена беше исполнет капацитетот, меѓутоа ние имавме и резервен план, значи обезбедивме дополнителни капацитети согласно тенденцијата на зголемување на бројот на ново заболени со цел да има каде да се згрижат пациентите. Главно тоа се пациенти од Струшко-Охридскиот регион, сега и од Преспанскиот. Од Битола колку пациенти овдека се лекуваат? Во моментот на хоспитално лекување имаме само еден битолски пациент за кого што чекаме контролни тестови. Другите битолски пациенти се на домашно лекување. Каква е општата состојба на целата клиника, не само на инфективното одделение, тука важат нели протоколи кои се следат, меѓутоа како е во другиот дел, иако ова болница беше пофалена од аспект на тоа што има физичко одделување? Значи во моментот протоколи се спроведуваат во цела болница, значи во цела клиничка болница мора да важат посебни протоколи. Одделенијата веќе се започнуваат да се полнат, има оптовареност бидејќи народот сепак беше дистанциран некои 3 месеци, но сепак се уште се работат итни и неодложни прегледи. Елективните програми хирушки се одложени до траење на ковид кризата. Работиме хитни и приоритетни интервенции, значи работат колегите, меѓутоа ни еден пациент не е вратен и она што навистина има потреба да се третира во болнички услови, се третира и сите пациенти се згрижени. А овдека на инфективното одделение ние имате два дела, болните од COVID-19 и суспектните случаи. Кон суспектните нели исто или пак сомнителните се однесувате како кон лица кои потенцијално имаат додека нели не го добијат тестот? Во моментот кон секој пациент кој што влегува во болницата се однесуваме како да е пациент кој што е сомнителен или да не речам позитивен на COVID-19. Значи се почитуваат протоколите за носење на лична заштитна опрема согласно нивото на изложеност на ризик по одделенија. Додека пак овде веќе третманот е посебен, затоа што веројатноста да излезе позитивен пациент кога се наоѓа сместен во делот за суспектни пациенти е многу поголема, но тоа не исклучува можноста дека може би некаде и по другите одделенија пациент кој што била симптоматски, немал никакви од оние клинички или епидемиолошки насоки кои што би носеле дека станува збор за COVID-19 диагноза, може да испадне да биде позитивен. Во каква состојба е болничарот? Тоа е последниот што беше нели од вашата клиника со COVID-19. За хирургот нели информиравме дека има негативен тест. Значи од информациите кои што ги имам од инфектолозите кои што секојдневно два пати дневно се јавуваат и ги контактираат болните кои што се на домашно лекување, болничарот е во стабилна состојба и се осеќа добро. Меѓутоа се уште треба да поминат протоколите кога ќе може да му се направат контролните тестирања за да кажеме дека тој е излекуван. Вие сте здравствени работници под секојдневен ризик, каква е состојбата од аспект на заштитата со заштитни средства и така натаму? Во моментот имаме доволно заштитен материјал кој што е обезбеден и пак ќе повторам согласно нивоата на изложеност, носењето на лична заштитна опрема е различно. Значи, меѓутоа има доволно за секое ниво соодветно и она што е многу важно да се знае дека понекогаш и премногу носењето на лична заштитна опрема може да направи проблем, бидејќи најголемиот проблем е како таа опрема треба правилно да се стави и потоа правилно да се извади. И за вас прашањето, како медицинско лице, ова е некоја теорија на заговор? Барем такви коментари читаме секојдневно. Имајќи во предвид дека мојата примарна професија е психијатар, може да замислите како јас ги гледам овие работи. Значи, ги пратам страниците, интересно ми е да ги гледам размислувањата и да ги читам размислувањата на луѓето. Да, има многу луѓе кои што веруваат дека ова е теорија на заговор или дека е вештачки направен вирусот, дека намерно е пуштен вирусот. Без оглед каква и да е етиологијата и од каде потекнува вирусот, фактичката состојба е дека вирусот е тука меѓу нас, дека болеста е тука. За сите оние кои што не веруваат, можат слободно да ги погледнат, би било бизарно од моја страна да речам да видат дека овие пациенти да ги снимам за да ги кажат нивните искуства. Меѓутоа имаше ситуации кога што одредени куки влего и видоа по тие одделенија како е. Значи цел свет се справува со борбата. Не мислам дека ова е теорија на заговор.
заговор кога толку е масовно, кога толку има пострадани кои што молат за воздух и имаат глад за воздух. Јас ова лично не го имам видено бидејќи не сум инфектолог и не работам внатре, но цело време комуницирам со инфектолозите и лекарите кои што работат во овие згради зад мене, а исто така и искуството од колегите. Така да треба еднаш да излеземе од себичноста, од нашата себичност и да го гледаме општото добро. Пак ќе речам, и да е теорија на заговор, и да е вештачки вирусот, ситуацијата фактички е таква каква што е, болеста постои. И наше е да правиме се за да можеме да се запазиме и себе си, да се заштитиме себе си, меѓутоа да ги заштитиме и другите. Оти сепак ова е, имаме и лична и колективна одговорност. Благодарам за ова интервју, па се гледаме во друга прилика. Благодарам и вас.